Vardar, како позиција на табелата шеста, изгледа безбедно во однос на продолжувањето на сезоната. Меѓутоа, овие 25 бода не гарантираат ништо, особено ако се знае ситуацијата во нашиот најтрофеен клуб, кој што е повторно нелски надпревар без базични подготовки во ова дерби со екипата на Пелистер. Александр Маријан Младеновски ќе биде четврти судија на овој меч. Еве го изборот на Вардаровиот тренер, Никола Илиевски, кој што го наследи Александар Васовски. Имаше Васовски добри резултати меѓу на нападот Блажевски, како најискусен во овој состав, и Петковски, кој што во предходната фаза од сезоната постигна 3 гола заедно со Мирчевски, Бошковски и Спирковски странично. Николовски, Кочовски последни играчи за врска, Размовски за силувањето од Беласица лево, Пејаковиќ десно, Талевски и Нето во нападот, и Димитар Капинковски, кој што шести пат во оваа Битолчани во продолжение од оваа сезона ке го нема ход, кој што замина, беше меѓу подобрите стрелци. Но еве шанса за Вардар и водство 1-0. Петковски кикс на голманот Давор Талевски, кој што излезе од 16-етникот, и по ова недоразбирање во одбраната на Пелистер, Петковски успеа да стигне и практично да постигне лесен гол на истекот на третата минута од надпреварот, да му даде на тимот на Вардар една извонредна мотивацијска инјекција. Еве го тој момент уште еднаш. Таму беше и Дарко Илзона, стрелаше единствено на градскиот стадион, односно на Аре. Не губа, ќе видиме дали ќе продолжи таа традиција. Ѓурковски сега интервенираше, па обитот прв кон голот на Вардар. Година, првиот надпревар на овие два тима, иако велам со изменети состави, заврши нерешено во Битола 1-1. Наш Бошковски тргнува Нето на дриблинг. Ставре вели дека има прекршок во оваа ситуација од Лазаревиќ. На подалечната статива, повторно, директно. Оди во средината, па топка за Пејаковиќ, тргнува кон дриблинг. И на пеналтикот, добра можност промашување. Размовски, убава акција на Пелистер. На почетокот на 14-та минута, еве го тој центар шут, се извлече добро. Бошковски кон Нето. Добро покрија Вардаровите играчи, па Нето се обиде да ја не минуваат овие топки, со исклучок на оној центар шут претходно што Размовски го прати непрецизно. Сега повратна за Нето. Не знам дали се обиде да пласира или лошо ја зафати топката, но не успеа да погоди Алда. Петмин играчи во 16-етникот на Вардар. Добра топка на Николовски, кој што ќе очекува одбиена топка. Еве шанса, Илич брани, меѓутоа 1-1. Израмнување, ова одбиена топка завршува во Вардаровата мрежа. Мислам дека Пејаковиќ е стрелец. Црногорскиот интернационалец. Еве го уште еднаш тоа нафрлување на Нето, одбиена топка лесно. Против напад Нето, добар центар шут на пеналтикот, на главата на Ѓурковски. Па проблеми сега за Вардарци да отстранат опасноста. Еве го уште една стрелецот Пејаковиќ, прави дриблинг. Спирковски краде. Па Кочовски ке види кој каде е, добар удар. Интервенција на Илич. Трет корнер за екипата на Пелистер, како уште една потврда на тоа дека се плете полека мрежата пред голот. И трет пат од оваа страна Нето. Сега Илич излезе, не успеа докрај да расчисти. И на крајот Штоповски за момент пресекува, но Пелистер останува во акција. Пејаковиќ бара позиција. Дербито на вечните ривали во македонскиот фудбал, Вардар и Пелистер. Еве можност Размовски, повторно се обидува да го гаѓа тој агол. А
средината против Гугуљанов. Одземена топка. Тргнува напред Николовски и сега прави прекршок Врдаровиот играч. Ова е во зона на шут и жолт картон за Гугуљанов. Овде немаше можност Ставрев да Марко Илиевски. 30 на метри, директен шут на Илиевски над голот на Илич. Покрај голманот Илич се подсилен притисок. Сега Мирчевски од далечина се обидува над преварот. Во противничкиот 16-сетник кон Илиевски беше упатена 5 метри како при постигнувањето на голот, тамо и Пејаковиќ одеше оваа топка за нив и Мешаници уште еднаш. Со погодокот на Петковски во третата минута, погрешката на Илиевски и на Талески, меѓутоа Пелистерци беа објективно подобро. Маневски во игра кај Пелистер, тоа е единствената замена во двата состава во паузата. Сега Блажевски во противничкиот 16-сетник прави дриблинг центар, вечниот ривал Вардар. Еве центрашот сега на Лазаревиќ кон Блажевски, шанса Мирчевски, Вардар води 2-1. Идентичен почеток, трета минута, но од второто полувреме мала конфузија кај Пелистерци, тоа го искористи Лазаревиќ за овој добар центаршут. Дојде оваа топка во 48-та минута од надпреварот до Мирчевски, негов петти гол оваа сезона. Еве го уште еднаш тој момент, лоша реакција таму на Спирковски во одбраната, пак како Илиевски и исползувани максимално од Пелистерци. Оди оваа топка на пеналтикот, каде што беа стоперите на битолскиот тим. Има уште во првото полувреме Гугуљанов заработи жолт картон. Санкциониран беше Иван Пејаковиќ. Пејаковиќ до средината на теренот каде што е Кочовски. Маневски се гледа неговото искуство, успеа да се сврти, да шутира. Гудијаби со Маневски напред. Секако офанзивни се и Пејаковиќ и Илиевски. Еве сега можност, интервенција на сега Пејаковиќ. Пара позиција за центаршут, меѓутоа одлично моди и со дриблинг на Пејаковиќ и на крајот се решава да завршува. Непрецизна топка на истекот на 60-та минута од надпреварот. Еве, добра позиција за Блажевски. Најденов полека се обидува да дојде на вистинското место. Блажевски прави дриблинг, шутира и не успева да погоди Блажевски затоа што влезе таму во блок Илиевски. Ова е корнер број 2 за Вардара, прв во второто полувреме. Блажевски, добар центар шут на поблиската статива кон Мирчевски, повторно успеа да се излече, но ова е тешка позиција за од тој агол. Напред кон Гудијаби, тргнува против Ѓурковски. Гудијаби отиде премногу лево, се види од Сенегал. Омат нападот на Пелистер, односно организацијата на играта. Меѓутоа Илиевски кон Гудијаби, Маневски, добра акција, добра идеја. Меѓутоа една тешка топка за Кочовски, напред за Гудијаби. Успеа да ја прими таа топка, па враќа на пеналтикот. Еве шанса за Пелистер, капитална за Илиевски, за нововлезениот фудбалер, за засилувањето тиквеш, меѓутоа Ристе Илиевски не успеа да погоди од позиција што поголемо продолжување. Гудијаби. Еве уште една што е дуел, имаше удар со рака во за Спирковски. Го зголемува аголот. Сега Кочовски, па Маневски шут и здравнува 2:2 во 80-тата минута од надпреварот. Поније три шанси, најава за Пелистерци. Еве го искусниот Борче Маневски, го постигнува третиот гол во ова надпреварувачка сезона.
Не одеше најчисто ова акција, меѓутоа ја има топката, Пелистерци освојува трпеливо простор, па не то. Кочовски. Топка во празно за Илиевски. Пресилно за него. Пејаковиќ. Не успеа таа акција, меѓутоа еве го Кочовски. Добра позиција е ова за удар на Кочовски. Го забележавме тоа и во првото полувреме. Па сега Илиевски успеа да направи продор. На крајот во собствениот 16-етник Најденов. Ова е корнер број 6 за Пелистер. Таму некаде меѓу пеналтикот и 5 метри, па Пејаковиќ се обидува да направи простор. Од оваа страна сега Гудијаби. Спирковски ја покрива и таа лева страна која што ја остави во Давид Велковски лево. Центар шут сега на Велковски. На пеналтикот излегува Талески. Успеа да избоксува пред Петковски. Сега брза Пејаковиќ на другата страна. Го форсира Кочовски, меѓутоа нападнат од Дјурковски. Го издржа Кочовски тој старт. Па еве го сега Пејаковиќ повторно. Ја упати оваа топка на... Уште еднаш Кочовски за Гудијаби. Бара позиција, добар центар шут кон Маневски. Дуел. Еве го Кочовски. Центрира кон Гудијаби. Крена рака фудбалерите на Пелистер, барајќи пенал. Повторно оди оваа топка за Фазлију во 16-етникот. Сега Лазаревиќ за Давид Велковски. Проценката на Ставрев беше добра. Не брзаат вардарци. Велам, ним ке им одговара овој резултат 2-2 со оглед на случувањата на теренот, на факто дека Пелистер имаше повеќе од играта, а имаше и 5 шанси покрај двата погодока, па без оглед велам што Вардар водеше, може би овај најправеден резултат на надпреварот. Нето. Се жали Петковски на повреда, но продолжуваат со нападот фудбалерите на Пелистер. Оди напред Спирковски и сега старт на Крстевски. Заут за Пелистер, лежат двајца играчи, затоа сега Ставрев. Соломонско решение со оглед дека измина овие 3 минути и свири крај на надпреварот на вечните ривали. Третпат на последните 4 меѓусебни пресметки, Вардар и Пелистер играат нерешено. Денеска во 19-тото коло на првата македонска фудбалска лига, на арената Тодор Проевски 2:2, откако Вардарци водеа два пати, а Пелистерци израмнија и не реализира 5 шанси за да постигнат трет погодок и втор пат поред да се радуваат на гостувањата против црвено-црните. Битолските фудбалери беа подобри, има повеќе од играта.